Почитувани, помина една недела од почетокот со работа во регионалниот вакцинален пункт за масовна имунизација во Битола. Благодарение на Обштина Битола и градоначалничката Наташа Петровска, обезбедени се сите технички услови за отворање на овој вакцинален пункт. До овој момент, вакцинирањето се одива според насоките од Министерството за здравство и дава одлични резултати. Имено, во изминатата недела, вакцинирани се 3885 лица од обштините Битола, Прилеп, Демирхисар, Крушево и Македонски Брод. Ако се додадат 1850 вакцинации со вакцината на AstraZeneca и 600 вакцинирања со Файзеровата вакцина, тогаш вкупната бројка би била 6285 лица. Досега, од почетокот на работата на овој пункт, добиени се две пратки на вакцината. 5100 дози на 3 мај и 4200 вакцини во текот на вчерашниот ден. Со тоа се потврдува, веќе кажаното, вакцини има и ќе ги има и во иднина. Но, апелираме населението масовно да аплицира преку сајтот на вакцинација МК и да го очекува повратната порака со закажан термин, каде основен параметар е старосната граница. Само за постарите лица, ваквото пријавување се врши преку матичните доктори, на кои мора да им признаеме за големата ангажираност за време на ова пандемија. Вакцинирањето започна од најстаросната група и до вчерашниот ден е стигнато до возраст од 66 години. Се надеваме дека во наредната недела таа старосна граница ќе слегува подолу и масовноста на вакцинирање се повеќе ќе се зголемува. Напоредно со вакцинирањето на населението според возрастни групи, се врши вакцинирање на одредени групи на приоритетни професии според списоци кои се доставуваат од Министерството за здравство. Пример, здравствени работници, вработени во царина, пожарникари, вработени во армијата и така натаму. Мора да напоменеме дека овие лица не се според возраста и се надвор од редовно закажаните термини. Тие лица имаат посебни термини и се вакцинираат на посебно одредени пунктови. Исто така, организирана е и теренско вакцинирање на старосниот дом Сујерајдер, хосписот Сујерајдер од геронтолошкиот завод и во наредниот период и старскиот дом Свети Спас. За неподвижните лица ќе се организира исто така теренска вакцинација по пријава од член на фамилијата со претходно закажан термин во вакцинација МК и медицинска документација. Редовно закажаните термини кои ќе бидат пропуштени од страна на пријавените, истото право ќе може да го искористат во наредните 8 дена, после што се бришат автоматски од системот и ќе мора повторно да аплицираат. Направени се олеснети околности за оние кои имаат закажани два члена од фамилијата за вакцинирање. Имено, сега ќе може да се вакцинираат во исто време, но во покасно закажаниот термин. Како не би доаѓале повеќе пати. Исто така, доколку се увиди грешка во системот, т.е. да се поставени во друг регион, а припаѓаат кај нас, истите ќе бидат прифатени. Почитувани, целокупната организација се одвива со одлична соработка со Министерството за здравство и министерот Венко Филипче. Секој проблем благовремено се решава со единствена цел за доброто на нашето население. Овој пат, здравствените работници ја водат најтешката битка на светско ниво. И само овде нема место за политички поени и критики. И уште еднаш да напоменам. Не доаѓајте во пунктот без закажен термин. Ќе бидете вратени. Вакцини има и чекайте го својот термин. Брзо ќе дојде. Пријавувајте се во сајтот вакцинација МК масовно. Заедно до колективен имунитет. За побрзо враќање во нормалниот живот, живот во кој болеста со COVID-19 ќе биде минато. Нашата здравствена установа со превентивната вакцинација ја остварува светската изрека. Подобро е да се спречи, отколку да се лечи.